Николич пак ги чепна косоварите. Овој пат од високата трибина на Обединетите нации, српскиот председател истакна дека Србија не планира да ја признава независноста на Косово. Администрацијата на Косово, се разбира, го знае тоа и тешко дека останала изненадена од повторната изведба на старата песна на тема "Не го даваме Косово". Колку и тоа да не им се допаѓа на србите, поранешната покрајина веќе е држава, па макар и нарекувана од некој американски приврзок. Кога сме кај приврзоци, верувам дека Николич и Дачиќ се уште живеат во филмот дека бато Путин ќе им го чува грбот. Но ако тоа е само онака декларативно, како што беше и до сега, искрено колку и да се трудам, не можам да го видам српскиот ќар. Убеден сум дека српскиот државен врв никогаш нема да прекине со повторувањето на волшебните патриотски зборови. Нема да го признаеме Косово. Ама исто така сум сигурен и дека меѓународната заедница никогаш нема да прекине да ги пецка нашите северни соседи на таа тема. Сепак Николич не заборави да си остави една отворена вратичка. Влезен е во улога нитар селски ерген кој не им дава мирен сон на веќе фамилиарните мажи и се разбира нивните жедни за авантури жени. На што мислам? Епа еве вака, Србија нема да го признае Косово, ама нема да ги напушти преговорите со младата држава. Сите се задоволни. Србите кои му дадоа подршка на Николич се гордеат со својот председател, а пак председателот сака да покаже пред меѓународната заедница дека не е ограничен националист, туку напротив, дека веќе си ги научил лекциите за европско однесување и ќе удри на преговарање. Во преговорите се крие тајната, пријатели. Ако сакаш да бидеш удобен играч кој сите го играат, преговараш, а ако не, се претвораш во Лукашенко и чекаш како пекинезер пред вратите на Кремљ, па Путин да те однесе на прошетка за олеснување. Лукашенко пак ги предупреди опозиционерите дека нема да им дозволи да му се врткаат низ плоштадите на Минск со слогани во раце. Какви се тие лигави приказни? Тргнале да протестираат "Златна Белорусија", "Златен Лукашенко" и "Платинест Путин". Ама така е, на некој не можеш никако да им погодиш. Имаш избори, опозицијата изгуби, сега Цацко им е крив. Не бе, не им е крив Цацко, Ацко им е крив, Ацко Лукашенко. Батево не мереше 3 пати пред да отсече. Ги прати джандарите да вежбаат тепање со палки врз опозиционерските грбови, се додека кичмите не им се свиткаат. Ако ќотекот на плоштад и гумените крушуми не помогнат, овде се занданите за да предложат солуција за проблемот. Добре дојдовте во Лукашенколенд. Овде тепаме и пикаме во затвор, ама имате шанса да се спасите ако појдете на баци рака кај нашиот лидер, кој освен фактот дека е пријател на Путин, мрази опозицијски настроени политичари и ги нарекува страшливци. После изборите големиот лидер истакна дека светот треба да го поздрави досадниот изборен процес во Белорусија. Може досадно му било на Лукашенко, немало доволно политички противници за да ги пикне во затвор за превоспитување. Нема лабаво, ако ти одговара статус квото, пичиш у фабрика за смешна плата со која можеш да го наполниш фрижидерот и да си ја купиш последната книга на председателот. А ако не ти одговара и сакаш да си играш демократ, и за тоа има лек. Те пикаат во рудник и те вадат само за да те привезат до некој каменолом, каде ќе имаш шансата под отворено небо да размислуваш на темата. Зошто не се исплати да плукаш по Лукашенко? Новиот либиски председател Мохамед Ал-Магариев, наместо да се сокрие во некој од луксузните тоалети на Гадафи и од срам да не си ги покаже очите надвор, отиде и мртов ладен се сретна со Хилари Клинтон. Магариев истакна дека Либија како државен субјект нема да биде извор на тешкоти за меѓународната заедница. Таман поминаа 2 недели од убиството на американскиот амбасадор Стивенс и на шефот на либиската држава му текна да глуми државник. Магариев и ветил на Хилари дека сторителите на грозоморното дело од пред 2 недели ќе бидат најдени. Убеден сум дека тоа ќе биде една многу интересна потрага, но за жал никој нема да биде најден.
Ама ајде, да не кобам пред време. Инаку, ветувањата на Магариев би требало да внесат малку оптимизам во секојдневието на господјата Клинтон. Таа сега макар ќе мачи со книгата на Моника Левински, во која што по секоја веројатност ќе бидат опишани дел од нејзините авантури со поранишниот председател Бил Клинтон, инаку сопруг на Хилари. Не е лесно на шефицата на американската дипломатија, ама таа е јака жена, ќе издржи. Да се вратам на новиот либијски председател. Испадна дека Магариев е голем пријател на американците. Така кажа човеков, кои сме ние да не му веруваме. Ќе видиме само до кога пријателските чувства ќе летаат од Триполи до Вашингтон. Ајде Ирлија, се појави нов вирус. Од Светската здравствена организација јавуваат дека државјани на Катар се наоѓа во една британска болница со симптоми на остра форма на пневмонија и откажена функција на бубрезите. Се јавуваат неколку прашања. Од која ѓаволска лабораторија се појави новиот вирус? Кое животно по кравата, пилето и свињата ќе биде сигматизирано и која фармацевска корпорација ќе добие луди пари поради новата паника со вирусите? Директорот на Кралскиот институт за респираторни болести истакнува дека вирусот се уште не е причина за појава на вознемиреност кај граѓаните, но додава дека истите сепак треба да бидат внимателни. Фората со вирусите ги премина одамна границите на доброто воспитување. Паметните глави во лабораториите треба да имаат барем малку исав. До пред некоја година ги тепавме свињите поради грипот што одеше по нив. А сега што да правиме? Белјата е ако вирусот оди само по луѓе. Тогаш ќе треба да се испотепаме за да не се заразиме еден со друг.